проблем го направи Оливер Спасовски во Министерство за внатрешни работи со оглед на тоа што навреме не ги испланирал потребите на граѓаните за доволен број на патни исправи. Јас ја информирав владата и еве и сега апелирам до владата да се изнајде начин и модус со кој што ќе се пролонгира важењето на веќе истечените патни исправи, се до ден до пристигнување или до 6 месеци од денот на пристигнување на нови патни исправи. Владата има модалитети како да го реши овој проблем, значи отсуствува политичка волја. Значи, пак ја користам оваа прилика да ја повикам владата во интерес на граѓаните, да седнеме и да го решиме проблемот кој што е веќе на ниво на држава и алармантен. Во отсуство од политичка волја кај владата, јас на ниво на Министерство за внатрешни работи формирав комисија. Во комисијата имаме вклучено и медицинско лице, доктор, и приоритет во решавање на барањата на граѓаните ќе имаат оние лица кои што имаат ургентни медицински потреби. Ги повикувам граѓаните, сите ургентни барања за издавање на патни исправи да ги доставуваат до подрачните единици на Министерство за внатрешни работи, одсеците и одделенијата за управни работи, и ние веднаш комисијата откога ќе ги поднесат, наредниот ден ќе бидат разгледани. Но за оние граѓани за кои што ќе се утврди, а кои што претходно не аплицирале, а за кои што се утврди дека имаат ургентни барања, Министерство за внатрешни работи ќе им излезе во пресрет со тоа што истите ќе аплицираат како по редовна постапка, односно нема да им бидат наплатени дополнителни финансиски средства. Значи, засега е таква ситуацијата со патните исправи. Во моментот имаме околу 3400 пасоши со кои што располагаме. И таа бројка, знаете, опаѓа и мора да ја менаџираме таа бројка до денот на издавање на нови патни исправи. Апликациите за редовни постапки продолжуваат и понатаму, значи нема да бидат сопрени, меѓутоа сите ургентни барања ќе ги разгледува комисија формирана во рамките на Министерството за внатрешни работи. Што значи дека Министерството за внатрешни работи не им го ускратува правото на граѓаните да аплицираат по редовна постапка, туку ја менаџира ургентноста на потребите на граѓаните во ограничен број на расположиви патни исправи.